И така со песната на Гоце Арнаудов, ај засвирете ми чалги, навлеговме во новото издание на емисијата за народна музика на АБ канал Folk Show. За повеќето е познато, но за оние кои не знаат, Folk Show веќе трет месец се наоѓа редовно на програмата на оваа телевизија. Емисијата премиерно се емитува в сабота со почеток во 10 часот, а реприза има в недела од 9 часот и 50 минути. А за оние кои немаат време ни тогаш, освен ноќните репризи на располагање, име и интернет веб страната www.folk.mk. Специјално наменета за оваа емисија www.folk.mk. Ајде да проследиме нова музичка нумера од мојот драг пријател Охриѓанецот Петар Нечовски, а тој ја пее песната на многумина омилената песна Облачеле бело. Кажи, облачеле бело, откај идеш, што си невесело? Дал го виде мојто родно село? Дали слушна мајка ми што збори? Дал го виде мојто родно село? Дали слушна мајка ми што збори? Јас го видов твојто родно село, јас слушна мајка ти што збори. Тугина е мојто чедо мило, со тугинци туги леп делило. Тугина е мојто чедо мило, со тугинци туги леп делило. Zaigraj,
играй. Мене што си убава, убава корај. Заиграй, мене што си убава.